Добар ден. Ви благодарам што сте со нас во Централните вести на Канал 5. Почнуваме со насловите од денеска. Заврши штрајкот на комуналец. Почнува чистењето на сметот во Скопје. Сите вработени да започнат со своите работни активности со оглед дека ни престојат денови на екстремна жештина. Градот тврди дека се справува со мафијашки структури. На мафијашките структури им беше дозволено и понатака да продолжат со самоволијето и незаконската блокада на работата. Трансформирање на комунална хигиена и преземање на ингеренциите бараат скопските градоначалници по викенд кризата. Ние бараме за 48 часа да ни се достави извештај зошто е дојдено до ова. Рампите се во Дрисла се дигнат за да ние можеме да функционираме како општини. Арсовска ги повика да се фатат за работа. Место како инфлуенсери да се слика по градските улици за нерадот што го прават и политички игри кои што ги играат, да се зафатат фино лепо со работа. Дел од вработените во ЈСП најавуваат штрајк. Предпријатието тврди дека превоз ќе има. Има луѓе по два месеци без ден одмор работат. 56% од граѓаните сметаат дека државата не оди во вистинска насока. Зголемена поддршката за ЕУ, но не и за уставните измени. Владата и синдикатите се договорија за 10% поголема плата за администрацијата. Со септемвриската плата во 23-та година сега ќе биде покачувањето 10%. Вработените во комунална хигиена го прекинаа штрајкот и ќе се вратат на работа, одлучи извршниот одбор на синдикатот во ова скопско јавно предпријатие. Оттаму велат дека револтот ќе продолжат да го манифестираат преку законски средства. На терен и во овие вести го имаме Игор Манасиевски. Па, Игор, да чуеме каква е сликата во овој момент, за разлика од предходното вклучување во вестите во 15 часот, и со која динамика генерално се очекува да се одвива чистењето? Така, Борче, еве се јавуваме повторно од населбата Авталиџе во Карпош и како што може да забележите, расчистувањето почна. Затекнавме екипа која во моментов врши расчистување. Морам да кажам дека сепак расчистувањето најверојатно ќе оди во две фази, бидејќи има доста смет насобрано околу контејнерите овие неколку дена, веќе не собирале контејнерите. Сега се пуштени екипи со помали камиончиња, со повеќе луѓе како помош, вака да го прибираат тоа ѓубре, веќе камиончето отиде на растовар на некоја централна точка каде што имаат одредено за да се направи претовар, за се очекува за кратко време да се врати и откако ќе ги поминат сите овие контејнери тука во оваа градска населба и ќе го соберат оној смет што е покрај контејнерите, најавите се дека според нивниот план, како што ни кажа, некаде во вечерните часови ќе помине оној голем камион што е наменет за собирање на овие новите контејнери, бидејќи помалите камиончиња тоа не може да го направат. Затоа велам се очекува да оди малку со позабавена динамика, се насобра многу смет, но доброто е што сликата кажува дека почна расчистувањето. Дека работите почна да се придвижуваат кон подобро, можеше да се насети по денешната средба помеѓу синдикатот Суткос и извршниот одбор на синдикатот на комунална хигиена, кои се договорија дека правата работниците и покачувањата треба да се ги бараат преку диалог, а дека сметот треба да се расчистува во меѓувреме. Да ја погледнеме изјавата. Донесе одлука сите вработени да започнат со своите работни активности со оглед дека ни престојат денови на екстремна жештина и веќе од втората смена денес работниците да се вклучат во работниот процес и да почнат со своите работни активности во однос на подигнување на сметот. Револтот од страна на вработените на комунална хигиена Скопје да продолжи да го манифестира и да искористи други законски права кои што ги имаат. Така, денеска на пресконференција излегоа и градоначалничката Арсовска и директорката на комунална хигиена Косана Мазнева Николич, кои што посочија дека за да се нормализира расчистувањето на сметот, прво морало да се расчисти со криминалните мафијашки структури, како што тие ги нарекоа, меѓу кои имало луѓе кои што зимале со години повисоки, незаконски зимале повисоки плати, а дури некои не работеле. Имало и такви дури што не живееле во Македонија, а земале плата за тоа. Да ги погледнеме нивните изјави.
И тоа што се собрале 50 луѓе, од кои што над 30 воопшто не беа вработени во јавното предпријатие комунална хигиена, треба многу да ви каже. Во МВР се има соодветна идентификација на овие луѓе, утврдено е дека никој од нив не е вработен. За нечесните и за неработниците повеќе место тука нема. Фативме луѓе кои што 5 години седат во Германија, во Швајцарија, трајно се иселени, земале плата. Не се прашувате како се случувало тоа? Коалицијата ДПМН е СДСМ, место како инфлуенсери да се слика по градските улици за нерадот што го прават и политички игри кои што ги играат, да се зафатат фино лепо со работа и да престанат да си играат со нервите на Скопјани. Веќе денес работата на комунална хигиена Скопје е вратена во нормала, сметот редовно се чисти и сите вработени ги извршуваат своите работни задачи. Иако навремено и уште веднаш ги известивме надлежните институции за блокадата со која се соочуваме на мафијашките структури, им беше дозволено и понатака да продолжат со самоволието и незаконската блокада на работата на нашето јавно предпријатие. Така, дел од градоначалниците од Скопските општини пробаа се обидоа да ги земат работите во свои раце, да помогнат да се расчисти оној смет кој што на ова жешко време на вистина еве ние денеска се усмрдевме по контейнери, мириса од сите страни и пробаа со камиони од општините со дел од механизацијата што имаа да однесат на Дрисла, но таму наидоа на затворени врати. Од Дрисла ставот е дека вратите за општините се затворени бидејќи не им биле продолжени договорите. Тие е револтирани зошто не им се дозволи да помогнат да се надмине нова хаварија која што ни се случува во Скопје изминатиот викенд. Најавија дека бараат во рокот 48 часа да се реши овој проблем, но исто така побараат да се трансформира комуналното предпријатие за хигиена и тие самите да се грижат за подигањето на сметот во општините. Да ги погледнеме и нивните изјави. Ние бараме за 48 часа да ни се достави извештај зошто е дојдено до ова, а бараме неодложно да се постапи од страна на град, тоа е вториот заклучок. Неодложно, веднаш градот Скопје да постапи пред се и над се заради здравствениот ризик кој што се појавил. Апел пракеме во моментот. Апел за разумност. Најлесно е кривична пријава. Ке ја напишеме, ке ја поднесеме, што ќе постигнеме? Нема кривичната пријава да ги испразни контейнерите во градот. И тука се наведени сите општини кои што во ова единствена депонија на територија на Скопје можеме да го депонираме отпадот. Без никакви договори и без никакви измислени потреби кои што ги наложува сега директорот дека треба да ведат. Да не дозволите, во услови кога некој излего, за да спречи граѓаните да тонат во отпад, за да спречи еколошка катастрофа на градот, да помогне во целата состојба, некој да ги држи рампите затворени, да се живува со градоначалници, да се живува со вработени. Решението е што побрзо да се изменеджира ситуацијата во градот, заедно со комуналното предпријатие и нивните вработени, додека они не го решат тоа, нашето првично барање е да рампите се во Дрисла се дигнат, за да ние можеме да функционираме како општини. Нашите луѓе од утро со голем број на механизација и камиони се на терен, но камионите се наполнети, се заглавени пред рампите на Дрисла, за жал, и не може да функционира во моментов да продолжи самата акција. Инако вчера вечерта беше тензично пред портите на комунална хигиена, каде 50 лица според сообщението на МВР протестирале и не дозволувале, ги спречувале вработените да излезат со камионите да ги извршуваат своите редовни обврски. МВР сообщува дека меѓу приведените, односно меѓу лицата кои протестирале, имало лица кои што воопшто не се ни вработени во комунална хигиена и тие ќе добијат соодветни пријави. Исто така полицијата привела едно лице вработено во комунална хигиена кој со неколку други лица нападнале вработен свој колега во комунална хигиена, затоа што чистел смет и го претепале кај Газибаба, кај Трговскиот во Газибаба, зашто МВР најави поднесување на кривична пријава за насилство. Игор Марасиевски во живо од Скопски Карпош, околу ситуацијата генерално во цело Скопје со собирањето на сметот, ти благодарам. Продолжуваме со уште една локална тема. Скопјани утре повторно ќе останат без јавен превоз, бидејќи дел од вработените во ЈСП од 4:30 часот наутро ќе почнат со штрајк, кој ќе се одржи пред дирекцијата на јавното предпријатие во Автокоманда. Од ЈСП пак уверуваат дека јавниот превоз ќе функционира без застој, а причината за најавениот штрајк на синдикатот ја оценија како нелегитимна.
Повеќе од Ана Торевска Мицевски. Ќе останат ли скопјани утре? Повторно без градски превоз. Дел од вработените на ЈСП најавуваат штрајк од 4:30 наутро до 12:30 напладне пред дирекцијата на ЈСП, поради како што велат неусогласување на платата со колективниот договор, нецелосно исплата на преквремената работа и хранарина за време на ноќната смена. Иако два пати барале прием кај директорот, тој немал слух за нивните барања, вели Тошевска од синдикатот Спајс при ЈСП. Доколку до завршување на штрајкот не бидат примени кај раководството, 200-те подржувачи нема да влезат зад воланите во автобусите. Имаме луѓе, возачи, што имаат 80 дена неделни одмори, така ние ги викаме тие, што всушност тоа е преквремена работа. Па немојте ве молам, има луѓе по 2 месеци без ден одмор работат. Имаат линии што траат над 8 часа. Над 8 часа, па 8 часа да вози возач во јавен превоз, па ќе падне ниту пауза, ниту никакви услови за работа. Според репрезентативниот синдикат на ЈСП, ново формираниот Спајс е нелегитимен и тврдат дека прекин на автобуските линии нема да има. Точките што ги бара Спајс веќе се усвоени на управниот одбор на ЈСП, додека пак останатите барања на вработените се решаваат интерно во компанијата, вели Стојановски, и посочи дека предпријатието е во добра финансиска кондиција, оттука не гледа причина за незадоволство. Денешната плата што ќе ја земеме, еве ќе зголемена за 2177 денари со ретроактивно дејство од март месец и ултимативни барања. И морам да кажам аматерски, затоа што знаете што значи штрајк во јавно предпријатие, а поготово штрајк во јавно предпријатие кое врши јавен градски превоз. Во меѓувреме, и од јавното сообраќајно предпријатие соопштија дека утре јавниот градски превоз ќе функционира редовно и без прекини. Посочуваат дека причината за штрајк на ново формираниот синдикат е нелегитимна. Појаснуваат дека од 1 јуни сите вработени во ЈСП веќе добиле зголемена плата. Бугарин од Македонија тврди дека не му било дозволено лекување во земјава. Од фондот велат дека не е вистина. Отказано ми е правото на здравоопазване. Сите основни су човешки права. Зголемена поддршка за членство во Европската Унија, ниско ниво на доверба во владењето на правото и разлики за правецот на движење на локално и национално ниво, покажува анкетата на Меѓународниот републикански институт за Македонија, направена за периодот април-мај годинава. Деталите од Андријана Лазов. Продолжува да опаѓа довербата на граѓаните во правосудните органи и владењето на правото во Македонија. Според најновата анкета на ИРИ, само 1% целосно им веруваат на судството и на обвинителството, а меѓу најниско рангираните се и антикорупцијската комисија и собранието. Само 6% од граѓаните целосно веруваат во еднаквост пред законите во Македонија, наспроти 38% кои имаат целосна недоверба. Низок е и процентот за прашањето во која насока се движи државата, зашто 56% одговориле во погрешна, а 14% сметаат дека е на прав пат. Сиромаштијата, нискиот стандард и високите цени се на врвот на листата како најважни проблеми со кои се соочуваат граѓаните, а статистиката покажува и дека речиси 50% од анкетираните се песимисти и очекуваат уште полоша економска состојба во следните две години. Во однос на евроинтеграциите на Македонија, има раст во подршката за членство во ЕУ споредбено со последната анкета од октомври лани. 79% од граѓаните се за земјава во Унијата, наспроти 17% против. Најголем поддржувач за Македонија од земјите членки, граѓаните гледаат во Германија, а најголем опонент во Бугарија. На прашањето дали ги поддржувате уставните измени за вметнување на бугарите во Уставот за продолжување на преговорите, 44% одговориле дека се целосно против, а само 10% се согласуваат за промена на Уставот. Ако во недела има избори, водство од партиите има опозицијската ВМРО-ДПМН, за која кажале дека ќе гласаат 19%, наспроти 11% за СДСМ, за ДУИ 8%, за Алијанса 5% и за БЕСА 4%. Од листата на политичари за најпожелен го посочиле Али Ахмети со 6%, а по него второто место со по 5% го делат поранешниот и актуелниот председател на ВМРО-ДПМН, Груевски и Мицкоски, додека пак на трето место е премиерот Димитар Ковачевски со 4%. Следена листата е председателот Стево Пендаровски со 3%. На друг
Друго прашање за политичарите поединечно пак. Шефот на државата има најголема доверба со 12%. И понатаму граѓаните најмногу ги користат телевизиите како извор за политички вести, главно информирајќи се од националните телевизии, меѓу кои Канал 5 ја избираат високи 44% од граѓаните. Анкетата за меѓународниот републикански институт ИРИ е спроведена од Брима од 8 април до 4 мај годинава, преку интервјуа лице в лице со 1204 полнолетни испитаници. Премиерот Димитар Ковачевски утре и задутре ќе учествува и ќе ја предводи делегацијата на Македонија на самитот на НАТО Алијансата, што се одржува во Вилнус, Литванија. Во состав на владината делегација се министерот за надворешни Бујар Османи и министерката за одбрана Славјанка Петровска. Во фокусот на состаноците на лидерите на Северноатланскиот совет предвидено е да биде заекнувањето на поддршката за Украина и заекнувањето на врската на НАТО со Украина преку формирање совет НАТО Украина, сообщуваат од владата. Потребен е диалог меѓу политичките лидери за сите национални прашања, бидејќи земјата се наоѓа во сензитивен момент, сметаат дел од политичките аналитичари, по најавата на опозицијската ВМРО ДПМН дека ја прекинува секоја официјална комуникација со власта, вклучувајќи ги и уставните измени. Јана Јосиповска. Македонија се наоѓа во чувствителен политички амбиент и политичка криза и потребен е диалог меѓу политичките лидери за националните прашања, а не само за избори, сметаа дел од аналитичарите. Откако ВМРО-ДПМН најави дека ја прекинува секоја официјална комуникација со власта, вклучувајќи ги и уставните измени. Според аналитичарот Петар Арсовски, одлуката на опозицијската партија може да го успори процесот со уставните измени, а ако има предвремени избори, Мицкоски ќе биде тој што ќе треба да се справува со прашањето за промена на уставот, бидејќи тоа нема да исчезне. Опозицијата може би од собствени причини или од тактички или стратешки причини ја прекинува комуникацијата со власта и вели дека нема да разговара за ништо друго освен за предвремени парламентарни избори. Тоа во има право на таква стратегија и на таква тактика. Но првото прашање, тоа се уставните измени и продолжувањето на преговорите со ЕУ, нема да замине. Ваквата позиција ќе оновозможи уставните измени да се донесат во брзо време и де факто со тоа Мицкоски ќе го дочека тој жежок компир за време на изборите или последни. Дека не е време за порадикални чекори со прекин на диалогот меѓу власта и опозицијата, согласен е и аналитичарот Синиша Пекевски. Од друга страна, според него, зачудува фактот што власта насила сака да ги протурка уставните измени и покрај јасната порака од опозицијските пратеници и од граѓаните. Тек радикален чекор е погрешен или не е соодветен политички коректно. Така да не верувам дека нивната одлука да ја прекинат целосната комуникација со владата и со политичките партии се да се мајдуи, сметам дека не треба тоа да го направат и дека треба да се изнајде волја да се разговара, затоа што преку диалог се доаѓа до решение. Од друга страна, начинот на кој Бујар Османи, министерот за внатрешни работи, вели дека ќе се обрати од пратеник до пратеник, покажува дека владата на СДСМ и на ДУЕ спремна на се, само за да се направат тие уставни измени. Одлуката на ВМРО-ДПМН е да прекине секаква комуникација со власта за уставните измени. Мицкоски ја соопшти пред два дена, со образложение дека неговата партија една година подавала рака за заштита на националните интереси, а сега единствен излез се брзи избори. Ваквата одлука за министерот Османи е лоша и непромислена и покажува дека на партијата на Мицкоски не е важна иднината на државата, туку само власт и моќ. Поголеми плати за 10%, договор за општиот колективен договор, нова методологија за пресметка на платите врз основа на просечната плата, регрес за годишен одмор за вработените во јавниот сектор се договорени на денешниот состанок меѓу владата и синдикатите на Економско-социјалниот совет. Договоривме дека новата методологија за пресметка на плати за вработените во јавниот сектор, која што ќе се пресметува согласно просечната плата и коефициентите, ќе започне со примена од март 2025 година. Со септемвриската плата
во 23-та година, сега, ќе биде покачувањето 10% на платите на вработените во јавниот сектор. К15 до крајот на декември 2023 година секој вработен во јавниот сектор ќе зема во висина од 10.000 денари, а во општиот колективен договор ќе стои одредба за исплатата на К15 од 2024 година да биде најмалку 30% од висината на просечната плата во изминатата година. Вработените во јавниот сектор треба да бидат задоволни од тоа што го постигнавме со представниците на владата, иако стартните позиции беа различни и нашите и на владата, за нас како синдикати беше важно вработените во јавниот сектор на банкомат со платата од септември да добијат далеку повеќе од 14,2%, што со овој процент кој го договоривме сега го постигнавме. Дали и колку пари банките ќе добијат од граѓанската обврзница? Процедурата според најавите ќе се движи преку банките, кои пак наплаќаат провизија за тоа. Сепак, дело од економските аналитичари сметат дека тоа е најдобриот и единствен легален начин да се спроведе процедурата. Катерина Капковска. Дали и колку ќе се офајдат банките од граѓанската обврзница? Сите граѓани кои сакаат да вложат одредена сума на пари во граѓанската обврзница што ја издаде Министерството за финансии, ќе треба да им платат и на комерцијалните банки како посредници во процесот, велат економските аналитичари. А Билбаош вели дека како за секоја трансакција и услуга која ја нудат банките, така и за оваа тие мора да наплатат, а провизијата е различна од банка во банка согласно нивната политика. Оценува дека ова е најдобриот и единствен легален начин да се спроведе процедурата, бидејќи банките ќе бараат и потекло на парите. Секоја трансакција ќе мора да се направи преку овластените овластените комерцијални банки, и тоа би се рекло од една страна и помага и на граѓаните, а исто така и на самата држава, затоа што ќе знаеме од каде доаѓаат и средствата и луѓето и гаранциите и така натаму. Значи, а од друга страна, банките па наплатуваат за секоја трансакција, за секоја провизија, и тоа не е само за во овој случај, туку воопшто во другите случаи. Граѓаните имаат уште два дена на располагање да вложуваат во граѓанската обврзница. Уплатите се вршат во денари, а износот не може да биде помалку од 10.000 арки. Надлежните велат дека има интерес кај граѓаните и веќе резервирале обврзници во вредност од 5 милиони евра. Бауш вели бројката е добра, но не е според очекувањата. Самите централни банки во депозитите кои ги стават самите граѓани не дават некоја подобра атрактивна каматна ставка. На колку е силата, моќта на самите граѓани, зборувам за оној среден слој на граѓани кој може да купуваат и кој што се едуцирани да купуваат вакви обврзници, е во раст или се запознаени со оваа работа. Аукцијата е закажана за 13 месецов. Каматата изнесува 5% со рочност од 2 години, а заработката од каматата нема да се одданочува. Инаку во петокот и првиот финансиер Бесими симболично купи граѓанска обврзница во вредност од 10.000 денари, која како што соопшти ќе ја подари на неговата керка, а целта е да ги повика граѓаните да се вклучат во процесот. Преку овој инструмент, државата планира да собере 50 милиони евра. Полицијата приведе уште едно лице осомничено во случајот со грабнувањето на Самуил Костадиновски, внукот на екс-министерот Љубе Бошковски. Самуил исчезна во март годинава, а за неговото грабнување беа приведени две лица за кои исто така се води истрага. Основното јавно обвинителство Скопје донесе наредба за спроведување истражна постапка против едно лице за кое постои основано сомнение дека било вклучено во дејствијата на кривично дело грабнување, соопштија од ОЈО Скопје. Вработените во Управниот суд во Скопје поднесоа кривична пријава против првиот човек на овој суд, Бурим Сејдини, поради сомнение за злоупотреба на службената должност. Кривичната пријава е испратена до Финансиската полиција, Комисијата за спречување корупција, премиерот Димитар Ковачевски и вице-премиерката за добро владење Славица Грковска. Поради сомневања за рачна распределба на предмети со злоупотреба на АКМИ системот, вработени во Управниот суд поднале кривична пријава против нивниот шеф Бурим Сејдини, објавија делот медиумите.
Во кривичната пријава, како што се наведува, стои дека председателот на Управниот суд распределил над 190 судски предмети од областта на финансиите од Царина и УЈП, но никогаш по нив не било постапено, со што неофицијално била нанесена штета на државниот буџет од 1 милион евра. Дополнително во пријавата, која се вели дека е анонимна, исто така се забележува дека се едини неодамна вработил мајка и ќерка во судот и во случајот гледаат конфликт на интереси. Седини на пресконференција ги отфрли информациите дека во судот рачно се распределувале предмети. Вели целта на обвинувањата била да се наруши неговиот интегритет и угледот на судот. Најодговорно тврдам дека во Управниот суд нема да има рачна распределба на судски предмети додека јас раководам со судот. Имено, распределбата била и ќе биде единствено преку АКМИ системот и согласно судскиот деловник која уредува распределбата на предметите. Па, следствено, се останато е на шпекулативно ниво и со индикација ги отфрлам ваквите ситуации. Јас баш би сакал да знам, ако е од вработените во овој суд, тоа ше сериозно треба да се преиспитам себе си, односно мојата работа. Представка за злоупотреба со распределба на предмети била испратена и до судскиот совет, од каде вела дека тричлена комисија предводена од координаторот на Управниот суд во април годинава биле во работна посета на овој суд и направил увид во поголем број на предмети за да ги провери наводите содржани во представката. Извештајот додаваат ќе биде разгледан на една од наредните седници кога Советот ќе се доекипира со новите членови и по неговото усвојување ќе биде достапен за јавноста. Инаку за злоупотреби на АКМИ системот, на затворска казна беше осуден поранешниот председател на Скопскиот кривичен суд Владимир Панчевски. Просечната активна транспарентност на министерствата, на владата и на општините во однос на лани е подобрена за 3% поени. Ова го покажува анализата на Центарот за граѓански комуникации од редовното годишно рангирање на институциите според индексот на активната транспарентност. Деталите од Јорданчо Цветановски. Министерството за одбрана и владата се двете најтранспарентни институции според индексот на транспарентност, покажува истражувањето на Центарот за граѓански комуникации за 2023 година. Според истражувањето, двете институции имаат по максимални 100% отвореност кон граѓаните и ги објавиле сите предвидени значајни информации. Просечената активна транспарентност на министерствата, владата и општините за оваа година изнесува 76%, што е за само 3% поени подобрување од лани. И двете институции, кога првпат го објавивме истражувањето, заедно со сите други има многу ниска транспарентност, околу 45%. Меѓутоа, понатаму, со текот на годините, нивните тимови се јавува, се интересира што треба да објават, како треба да објават и тоа го правеа и сега објавуваат се што треба да објавуваат. Најтранспарентни општини според истражувањето пак се Велес, Гевгелија и Берово, додека пак на дното се Зелениково, Лозово и Рачиново. Според Филков, општините во земјава се соочуваат со сериозни предизвици во врска со нивната транспарентност. Станува збор прво за информации како луѓето да пристапат до нивните информации. Потоа станува збор информации за нивните надлежности и услугите. Станува збор за информации за финансиите, буџет, јавни набавки, извршување на буџет и така, даноци и така натаму. И станува збор за информации што значат отчетност, транспарентност и така натаму. Биографија на градоначалникот, имиња и телефони на вработените кои за што е надложен. Истражувањето открива дека најмалку информации и општините и министерствата објавуваат за финансиите, а влошена е и состојбата со одговорите на барањата за слободен пристап до информации од јавен карактер. Па така, општините одговориле во просек за 16 дена, додека пак министерствата за 19. Тоа беше се во Вестиве. Гледайте само вистина во продолжение. Пријатна вечер.